Во попладневните часови ќе има локален развој на нестабилна облачност со пороен дожд, грмежи, засилен ветер. Денес и најтопол ден, очекуваме дневната температура да биде во интервал од 27 до 34 степени, а во Скопската котлина со дневна температура до 33 степен. Во текот на утрешниот ден времето ќе биде променливо облачно, на повеќе места се очекува да биде нестабилно со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Во петок и во сабота ќе имаме стабилна временска состојба со нешто пониски температури, а од недела температурите повторно ќе бидат во пораст.